Премиерот Христијан Мицковски е задоволен од содржината на новогодишната кошничка, бидејќи производите во неа станувале се побројни и наместо предвидените 700 по волја на производителите, трговците и дистрибутерите, таа стигнува до 800. Тој очекува намалени цени и побогата празнична трпеза за сите. Очекувам навистина да биде, како да кажам, семејниот буџет да биде заштитен со намалувањето на цените на овие производи. Инаку што се однесува до кога почнува, од 15 декември, тоа е за два дена, денеска 13 сме, мислам, за два дена започнува оваа акција. Очекувам позитивни ефекти и очекувам нормално да биде што побогата за празниците потрошувачката кошничка на граѓаните за помалку пари. И тоа е наша цел и тоа е наша задача како влада да го овозможиме.